Универзитетот Гоце Делчев со свечена академија го одбележа 27 март својот патронен празник и 8 години од своето постоење. 8-те години на постоење се 8 години можност младите од регионот и пошироко да доживеат поинакво образовно искуство. На свечената академија присуствуваа ректори на универзитетите од Македонија и странство, заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски, председателот на Македонската академија на науките и уметностите професор доктор Владо Камбовски, градоначалникот на Штип Илчо Захариев, митрополитот Брегалнички господин Иларион, како и останати гости. Универзитетот одбележува 8 години, а тие 8 години значат многу работа, ентузијазам, посветеност од ректорската управа и од сите вработени, истакна ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев. Денеска Универзитетот Гоце Делчев од Штип го одбележува патрониот празник 8 години од основањето на Универзитетот, 27 март 2007 година. Навршивме 8 години од почетокот на организирањето на универзитетот и еве денеска сме сведоци на повеќе гости од Министерството за образование и наука, од Македонската академија на науките и уметностите, исто така од сите други државни универзитети во Република Македонија. Исто така во оваа пригода ќе доделиме повеќе дипломи и признанија, меѓу кои неколку за прв пат ќе назначиме професори емеритуси, почесни професори и исто така и почесни доктори на наука. Ова се надевам дека ќе стане традиција од оваа година и понатаму, секоја година ќе одбележуваме на овој начин, значи со доделување на свечени титули од кои повеќето од професорите се надвор од Република Македонија. 8 години постоење на Универзитетот Гоце Делчев значи многу работа, многу ентузијазам, посветеност од ректорската управа, од тесното раководство, исто така и од сите други вработени во Универзитетот Гоце Делчев, да успееме од една идеја која беше во 2007 година поддржана од Собранието на Република Македонија, до денеска да се позиционираме на второто место од универзитетите во Република Македонија по својот квалитет, а исто така и по бројот на запишани студенти сме на второто место. Значи тоа е еден огромно постигнување за овие 8 години. Било би на некој начин неблагодарно да станеме на прво место, затоа што сепак време е потребно за една високообразовна институција да порасне и да дојде на високото право место. За заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски, развојот на Универзитетот Гоце Делчев е потврда дека одлуката во 2007 година била потполно оправдана. Ако се навратиме наназад во 2007 година кога се донесе одлуката за формирање на овој универзитет, постоја голем број скептични изјави кои што се обидуваа да прикажат и докажат дека не е потребно и дека е комплетна грешка формирањето на еден ваков универзитет на територијата на градот Штип и воопшто во рамки на високообразовниот систем, посебно карактеристично за источниот регион од Република Македонија. Меѓутоа 8 години подоцна, евидентно и можете да сите заеднички да констатираме дека станува збор за еден исклучително значаен процес кој што го зголеми квалитетот на високото образование во Република Македонија, формиран е еден од исклучително квалитетните универзитети во Република Македонија. Во оваа прилика би сакал да му честитам и на ректорот и на сите вработени во рамки на овој универзитет за сите нивни постигнувања во изминатите 8 години. Ние како влада целосно го поддржувавме функционирањето и развојот на овој универзитет и ќе продолжиме и во следниот период. Фактот дека овој универзитет после само неполни 8 години постоење се најде на второто место на рангирањето согласно Шангајската листа во Република Македонија е јасен приказ и квалитативен доказ и исчекор за она што е постигнато во рамки на овој универзитет и во оваа прилика честитам уште еднаш за овој прекрасен јубилеј и истовремено апелирам за што поголем број студенти да се одлучат и да го продолжат своето образование во второ рангираниот универзитет во Република Македонија, односно Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Своето задоволство од одбележувањето на 8 годишнината на Универзитетот Гоце Делчев го изрази и председателот на Македонската академија на науките и уметностите, професор доктор Владо Камбовски. Универзитетот, универзитас, целина, но во нашиот речник на македонскиот јазик значи уште и неизорана ледина. А навистина од неизорана ледина, односно од порано три високообразовни институции кои постоја во Штип и во другите градови во
Источна Македонија е формиран, е успеано да се формира еден вистински, европски, интегриран универзитет во кој се споени неколку значајни функции на универзитетот. Покрај високото образование и науката и пошироката обштествена функција што ја остварува универзитетот на поширокото подрачје на кое се остваруваат неговите дејности, па и на подрачјето на целата држава. Треба да паметиме дека целиот овој регион, Штипско и пошироко, е наше историски културно-образовно средиште, дел од нашето културно богатство и историја, за жал, подолго време, запоставено од овој аспект на развој на високото образование и науката, и сега имаме едно исправање на таквата грешка. Основањето на универзитетот, реков дека има пошироко значење, затоа што е на линијата на една потреба за деметрополизација. Деметрополизација значи претворање на целата територија на Република Македонија во почва на која никнуваат високообразовни, научни, културни и други институции, а не само институции кои ќе бидат концентрирани во главниот град на Републиката. Успехот беше гарантиран со тоа што прво од самиот почеток е добро етаблирана идејата за интегриран универзитет и второ затоа што од почетокот е развивана идејата за универзитетот како спој помеѓу науката и високото образование. Нема високо образование без наука и обратно, и нема високо образование и наука без задоволување на функциите на општеството. Високо образование и наука во функција на општествените потреби. Тоа го чувствуваме, тој однос кон овие основни барања на секој чекор во универзитетот, дали го гледаме низ наставните програми, дали низ програмите за научно-истражувачка работа, лабораториите кои ги има универзитетот и кои се едни од најдобрите во републиката. Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев, на председателот на МАНУ, професор доктор Владо Камбовски, му додели највисоко признание за особен придонес за афирмацијата на Универзитетот. На професорите, професор доктор Стојан Здравев, редовен професор во пензија, професор доктор Кирил Цацков, редовен професор во пензија, им беа доделени звања професор емеритус. На професор доктор Гинтер Никлески од приватниот медицински универзитет Парацелзус Германија, професор доктор Гералд Вецел, редовен професор на Колеж во Шверин, Германија, професор доктор Јорг Баби Небел, соработник на Факултетот за медицински науки, професор доктор Иван Ангелов, професор емеритус доктор Јосип Милат од Филозофскиот факултет во Сплит, Хрватска, професор доктор Бисерка Цвејч, редовен професор на Факултетот за музика при Универзитетот во Белград, им беа доделени титулите почесни професори. Ректорот, професор доктор Саша Митрев, им додели и титули почесни доктори на науки на господин Енди Пейков, хемиски инженер и основач на компанијата Гара Ботлинг во САД, како и на Илија Пеовски, професор на Музичката академија во пензија. Признанија за особен придонес во афирмацијата на Универзитетот Гоце Делчев добија и професор доктор Тодор Серафимовски, професор доктор Нако Ташков, доктор Марија Денковска Костуранова, професор доктор Тодор Витларов, професор доктор Лазар Нанев, Јордан Тиквешански и Зоран Илиев. На свечената академија признанија добија и студентите на генерацијата кои остварили најдобар просек во минатата година.